И тоа беа почетоците всушност. Купив фотоапарат, купив филм, купив хемикали, направив една лабораторија и сега што? Но за среќа тогаш живее во Скопје на стан и шетајќи низ Скопје открив дека од спротива на тогашно Беко, кој и тоа сега е заминато во историја, имаше Американски културен центар, Американска читална и библиотека. И кога влегов внатре, кога прошетав, кога видов колку книги, стотици книги има за фотографија, јас реков, јас ќе се преселам овде. На факултет одев колку што морав, а целото друго слободно време го поминував таму, голтајќи книги, фотографии од мајстори на фотографии, читајќи, анализирајќи како се снимени овие фотографии, зошто се сметаат дека се добри и така натаму. Преку ден читав таму, преку викенд правев фотографии, но за жал моите фотографии ни оддалеку не личеа на тие фотографии и бев на пат да се разочарам, но веројатно ова многу ми значело фотографијата и јас долго време се само мотивирав. Така што со проба грешка, а тоа беше многу и финансиски тешко, затоа што аналогната фотографија е поскапа од оваа дигиталнава денес и многу време ми требаше и можеби затоа сега имам огромна желба на нашите студенти во Џолев и уметностите, каде што сум ментор на курсот по фотографија, да им пренесам знаење по некој скратен пат, не скратено знаење, туку што побрзо да дојдат до добри фотографии, да не губат толку време како што сум губил јас.